Почитувани, добар ден, започнуваат вестите на Канал 8. Следуваат настаните на денот. Коалицијата предводена од СДСМ во рамки на предизборните активности ги представи своите програмски определби пред граѓаните на Виница и Кочани. На јавните собири говореа кандидатите за пратеници од двата града, носителот на листата, како и лидерот на партијата Зоран Заев. Коалицијата за живот во Македонија, што ја предводи СДСМ, своето представување пред граѓаните од регионот го започна со јавниот собир што се одржа во Виница. Во салата на Домот на културата Тошо Арсов беа изложени делови од програмата со кои опозицијскиот блок ја бара довербата од гласачите, а се представи и кандидатот за пратеник од Обштинската организација на СДСМ од Виница, Славица Шуманска-Митева. Крајно време е да ја спасиме Македонија од криминалците, на кои им се важни само парите, а не државата. Важни им се спомениците, а не граѓаните. Никој од нив не се грижи за исилувањето на младите. И тоа што од Виница околу 7000 жители заминаа да живеат по странските држави, со надеж за подобар живот. Во Македонија нема услови за пристоен живот. Нема пари за храна, сметките се трупаат, инкасаторите ни се нопња мора, а од извршителите душа си немаме. Сите сакаме квалитетно здравство, квалитетно образование и сигурна иднина. Сакаме слобода во собствената држава, сакаме демократија. Пред се тоа им го должиме на нашите деца, на кои со гордост еден ден можеме да ги кажеме дека ние сме заслужни што живеат во подобра и посигурна држава. На собирот во Виница, исто така зборуваа и кандидатот за пратеник од опозицијската коалиција Благој Бочварски, носителот на листата Љупчо Николовски и лидерот на СДСМ Зоран Заев. Представувањето на коалицијата за живот во Македонија проложи и во Кочани на митингот што се одржа на платото во Трговскиот центар. Овде говореа лидерот на кочанските стечејци Ангел Арсов, председателот на партијата за целосна еманципација на ромите Самка Ибраимовски, како и кандидатот за пратеник од Кочани Сашко Костов. Оризопроизводителите се изманипулирани, излажени и крајно деградирани со односот на оваа власт кон нив, па затоа во нашата котлина се најсиромашните земјоделци. Ние се образуваме од оваот корен да го промениме и оризопроизводителите да ги вратиме онаму каде што беа на нивното заслужено место од пред 10 до 20 години. Поради тоа, предлагаме низ мерки, и тоа зголемување на субвенциите, но и нивна на време на исплата. На присутните граѓани на митингот на опозицијската коалиција во Кочани им се обрати и носителот на листата Љупчо Николовски. Ќе обезбедиме и зелена нафта. Веднаш ќе го донесеме законот со кој што секој оризопроизводител, секој земјоделец од државата ќе добие поевтина нафта од државата. Затоа што не може и груескир за Мерцедес од 600.000 евра и земјоделецот за механизацијата да користи иста нафта. Ќе обезбедиме поевтини вештачки ѓубрива и ќе обезбедиме квалитетни заштитни средства и препарати. Нашето клучно ветување дека секој земјоделец ќе има поевтино производство. За секој земјоделец ќе се грижиме за неговиот откуп. Лидерот на СДСМ Зоран Заев на митингот во Кочани вети дека во идниот парламент коалицијата што тој ја предводи како победничка во првите 100 дена ќе го донесе законот за обештетување на стечајните работници, а зборуваше и за дел од мерките во предизборната програма. Јас ви гарантирам, новата влада ќе донесе закон со кој што на секој граѓанин ќе му врати 15% од данокот на додадена вредност кој што го плаќаме на сите фискални сметки што ги добивате кога купувате, и ќе обезбедиме плата плюс во секое семејство во цела Македонија. Ви ветувам, ќе ја вратиме дневната ефтина тарифа на струја и ќе има ефтина струја цел викенд. Зошто не обезбеди праведни јавни давачки за граѓаните, за градинка, за училиште? Се обрзувам
Кој има помалку, ќе плаќа помалку. Оние со најнизок доход воопшто нема да плаќаат. Зошто блокираше сметки Никола на илјадници граѓани? Им натовари извршители, им го загрози левот на децата. За радиодифузна такса, да знаете, ќе укинеме радиодифузната такса. Браво! Зошто не обезбеди здравство достапно за сите, туку само скапи приватни клиники за фамилијата? Подавам рака, еве ви е мојата рака, но сам живот за сите граѓани на Република Македонија. На крајот од митингот во Кочани, Заев рече дека знае оти граѓаните на 11 декември ќе изберат да живеат подобро во Македонија, а тоа ќе им го обезбеди коалицијата што ја предводи СДСМ. Пресконференција организираше Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ од Кочани, на која беа упатени забелешки за митингот на коалицијата предводена од СДСМ. Притоа кандидатот за пратеник Иван Иванов рече дека на јавниот собир на опозицијата учествувале и малолетни лица, што е во спротивност со законските одредби. Оценувајќи го митингот на опозицијската коалиција во Кочани како катастрофален, кандидатот за пратеник од ВМРО-ДПМНЕ Иван Иванов на пресконференцијата што викендов се одржа во седиштето на Обштинскиот комитет рече дека биле злоупотребени малолетни лица кои се нашли на бината како дел од сценографијата на собирот. Две од лицата на возраст од 17 години били ученици во Средното општинско училиште Гошо Викентиев, а едно на возраст од 16 години бил ученик во Средно училиште во Штип. Ваква злоупотреба на малолетни лица е јасно дефинирана и регулирана со закон. Според член 9 од Законот за заштита на децата, се забранува злоупотреба на деца поради политичко или верско организирање и действување. Исто така, според членот 130 од истиот закон за заштита на децата, за истото дело прекршок се предвидува и парична глоба. Според членот 19 од законот за правата на децата, дете е секое лице на возраст до 18 години. Ние како партија сме згрозени од ваквата злоупотреба на малолетни лица, но не сме и изненадени, гледајќи во изминатиот период на што се Социјалдемократскиот сојуз на Македонија е спремен само за да дојде на власт. Иванов рече дека за ваквото кршење на законите СДСМ мора да поднесе морална, политичка и кривична одговорност. Исто така, апелираше да престанат слични злоупотреби на малолетни лица, а одговорот за таквото однесување опозицијата ќе го добила од граѓаните на 11 декември. Пресконференција организираше и Обштинската организација на СДСМ како одговор на забелешките на ВМРО-ДПМНЕ дека на митингот на опозицијската коалиција учествувале малолетни лица. Обштинската организација на СДСМ од Кочани преку пресконференција на која зборуваше незинот председател и кандидат за пратеник Сашко Костов го искажа својот став во врска со забелешките на Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ за учеството на малолетни лица на митингот на коалицијата за живот во Македонија, што во петокот се одржа во Трговскиот центар. Лицата кои беа на самата бина се членови на локалниот клуб на Социјалдемократската младина и истите се на возраст од 17 до 18 години и истите на бината беа како резултат на нивни барања и на барања на нивните родители. Би требало да знаете дека во конкретниот случај не станува збор за никаква политичка злоупотреба, бидејќи не станува збор за плата на политичка програма, туку за општ народен митинг на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Вие, пријатели од ДПМНЕ, кои зборувате за злоупотреба на малолетници, еве денес пред целата македонска јавност ќе ги презентираме материјалите кои Центарот за комуникација на СДСМ ги набави од социјалните мрежи и други извори. Костов покаже и фотографии на кои се наоѓале малолетни лица, а кои биле вклучени во партиски активности на ВМРО-ДПМНЕ. Исто така, тој рече дека имало лица кои користеле боледување, а истовремено работеле во предизборната кампања на партијата на власт. За целата оваа драма, сценирана од ДПМНЕ, да биде уште посмешна, ќе ви објавиме и фотографија од лице кое е вработено во здравствениот дом Кочани во оделот Итна медицинска помош,
кој е во време кога е на боледување, е во кампања заедно со градоначалникот и екипата која што дели флаери во населено место, на улица Роза Петрова. На пресконференцијата Костов го повика директорот на здравствениот домот Кочани да го провери случајот и да постапи според законските прописи. Кандидатот за пратеник од изборната единица 3 од коалицијата за подобра Македонија Емил Димитриев оствари средба со жителите од општина Чешиново Облешево. На средбата ги презентираше мерките и проектите од новата изборна програма Реално. Кандидатот за пратеник од изборната единица 3 од коалицијата за подобра Македонија Емил Димитриев меѓу жителите на општина Чешиново Облешево, каде што се сретна со земјоделци и производители. Оствари средба и во општината, каде што останало збор за реализација на започнатите проекти во Чешиново Облешево, меѓу кои приоритет е даден на патниот правец од Штип кон Кочани, кој поминува низ оваа општина. На средба со земјоделците, Димитриев ги истакна новите мерки на владата за унапредување на земјоделството. Разговаравме со сите надлежни институции да помогнеме да цената на оризот биде прифатлива и за произведувачите, и имаме и добри информации дека отприлика она што беше барана цена за оризот и ќе биде постигната. Утре ќе има делегации, ќе има представници од Министерството за земјоделие, од инспекторатот, да видат дали отпочнува откупот на оризот по утврдената цена. Значи, цената во зависност од типот на оризот ќе се движи од 18 до 22 денари и ние ќе имаме постојано екипи на терен од Министерството за земјоделие и инспекторатот да видат дали таа одлука се спроведува, дали количините се мерат соодветно и така натаму, за да земјоделците не бидат манипулирани. Димитриев најави нови поволности за земјоделците и тоа за системот капка по капка. Повратокот на финансиските средства од страна на владата ќе биде до 80%. За изградба на системи за наводнување ќе се вложат 140 милиони евра, а за купување земјоделска механизација односот ќе биде 60:40 со подршка на државата, додаде Димитриев. За развој на малите рурални места, отворање на бизнеси и вработување на невработени истеченици, владата ќе го подржи овој сектор со доделување на 2000, односно 4000 евра за невработено лице, односно стечен работник. Емил Димитриев оствари средба и со жителите на неколку населени места од општината Чешиново Облешево. Од Обштинскиот комитет на ВМРО ДПМН е Кочани ги повикуваат сите граѓани да присуствуваат на митингот организиран од Коалицијата за подобра Македонија, предводена од ВМРО ДПМН, што ќе се одржи во Трговскиот центар во Кочани на 30. ноември среда, со почеток во 20 часот. Чест и задоволство ни е да ве покариме на големиот и всенароден митинг организиран од Коалицијата за подобра Македонија, предводена од ВМРО ДПМН, кој ќе се одржи на ден 30.11.2016 година во 20 часот во градскиот трговски центар Кочани. После одржувањето на најголемиот митинг во Независна Република Македонија, кој се случи во неделата во главниот град Скопје, ќе имаме можност во нашиот град да биде представена досега најобемната програма за работа на владата 2016-2020 година, која ќе биде формирана од страна на ВМРО ДПМН по убедливата победа на 11 декември. На митингот ќе се обрадат кандидатот за пратеник од Кочани, носителот на изборна единица број 3 и председателот на ВМРО ДПМН господинот Никола Груевски. Воедно сакам да ви ја представам една програмата реално испечатена на повеќе од 500 страници, која содржи илјадници проекти кои се реални и издржливи, проекти кои ќе бидат реализирани до крајот на мандатот на новата влада која ќе биде формирана од страна на ВМРО ДПМН. Благодарам. Трибина на тема методи и програми на гинекологијата и перинатологијата се одржа во салата на мултикултурниот центар во Кочани. Организатор беше форумот на жени на СДСМ од Кочани. Во организација на форумот на жени на СДСМ од Кочани во салата на мултикултурниот центар се одржа трибина на тема методи и програми на гинекологијата и перинатологијата. Предавач беше доцент доктор Ана Маркова Донева, професор на факултетот во Скопје. Во рамки на редовните активности на форумот на жени на Социјалдемократскиот сојуз организираме повеќе активности, меѓу кои денешната активност која што е тема на гинекологија
и овде ја поканивме нашата сограѓанка, доцент доктор Ана Маркова Данева, која што е професор на факултетот во Скопје од областта на гинекологијата. Темата која што ќе биде денес е од областта на превентивната медицина или од областта на гинекологијата и акушерството. На присутните припаднички на понежниот пол од СДСМ им се обрати и кандидатот за пратеник Сашко Костов, кој што истакна дека СДСМ и војнина ќе продолжи со организирање на предавања и трибини, што се однесуваат за зачувување на здравјето на луѓето. Протест на повеќе членови и активисти на Здруженија за заштита на животните се одржа во Кочани поради нереагирањето на надлежните институции против постапките на Николчо Терджиманов во врска со изживувањето врз животните. Тие побараа од надлежните институции да реагираат и да преземат мерки против сторителот, бидејќи, како што рекоа, тој продолжува со малтретирањето кучиња, а представува опасност и за граѓаните. Се додека се убиваат животни, ќе се убиваат и луѓе. Кој ќе одговара ако следната жртва е дете? И животните имаат чувства и право на живот. Од убиство на животни до убиство на човек има само еден чекор. Правда за животните се само дел од пораките кои што граѓаните и активистите од Здруженијата за заштита на животните на Македонија ги испратија до надлежните институции. Излегоа на протест против насилството и изживувањето врз животните и случајот во Кочани со лицето Николчо Т, што не се санкционира. Крајно фрапирани сме од ова што се случува со толерирањето на вакво монструозно дело во градот Кочани. Затоа и решивме да го дигнеме гласот кога институциите затајуваат, кога граѓаните се изложени на психички притисоци и кога животните нели нормално страдаат. Да државата превземе нешто за санкционирање на овој злосторник и побогу колку е фрапантно тоа што се толерира, значи да може слободно да се движи при толку те, значи многу бројни докази кои посведочуваат за тоа негово монструозно дивење, а и при многу те апели од страна на психолози кои што укажа на што се е спремен еден психолошки профил како лицето Николчо да учини. Значи, тоа е факт, несомнено, оној кој што ги повредува животните, се ближи денот кога ќе повреди луѓето, ако веќе тоа него има сторено. Кого штитат институциите, во едно прашуваме ние, и зошто го штитат тоа? Мајка му исто така, Николчо посведочи повеќе наврати дека била малтретирана, значи, буквално едноставно како човечки битие, како активисти, не можеме да се помириме со оваа состојба. Собрани сме да го искажеме својот револт. Имаме поддршка од многу здруженија од цела Македонија, имаме поддршка од здруженија од Германија, поддршка од здруженија од Швейцарија. И само сакаме да го искажеме нашиот револт, да даваме еден апел до сите надлежни институции за да почне да се работат нивната работа, за тоа што протестот нема да престане, се додека Николчо шета слободно на улицата и се додека ние немаме мир од него. Значи, до кога ќе одеме, до кога ќе вадеме кучиња, до кога фактички игра си со сите нас. Овој случај не е случај кој што Здруженијата за заштита на животните треба да го диагностицираат и анализираат, туку сторителот треба да биде санкциониран, бидејќи злосторниците не смеат и нема да бидат толерирани, рече Ива Апостолска, активист од Здруженијето за заштита на животните, а Нима Мунди од Скопје. Тука сме денеска во Кочани да протестираме против насилството и злоупотребата и живувањето врз животните, особено случајот кој што го знаеме тука и не се санкционира. Со тоа сакаме да ги повикаме институциите да се разбудат од долгиот зимски сон и да постапат според законот за благосостојба на животни и да го спроведат овој случај во нивната институција, односно да постапат по него. Сакаме да кажеме дека исто така сите психијатриски пракси до сега покажуваат и докажуваат дека сите злоупотреби и понатамошни наследства врз луѓе, со тоа и убиства, настануваат секогаш, односно почнуваат со злоупотреба на животни. Сакаме да истакнеме дека Македонија нема да биде општество кое ги злоупотребува и кое што врши насилство нели врз своите животни и тоа мора со согласно законот апсолутно веднаш и итно да се санкционира. Здруженијето Втора шанса од Кочани заедно со останатите здруженија за заштита на животните апелираа на преземање мерки од страна на институциите, полицијата, општината, социјалните служби и да го спречат изживувањето со животните. Продолжуваме со тема култура.
Во Центарот за култура Бели Мугри беше промовиран романот «Невидливи љубови» од Владимир Јанковски, кој што е создаден минатата година и е составен од три приказни. Првата и третата функционираат како модерни бајки, а втората приказна ги поврзува двете и е пореалистична. Романот «Невидливи љубови» на Владимир Јанковски пред љубителите на пишаниот збор беше промовиран во Центарот за култура Бели Мугри. Станува збор за роман кој што е влезен во трката за добивање на меѓународната книжевна награда Балканика. Делото го промовираше младиот автор, уредувач и преведувач Иван Шопов, а извадоци од книгата читаа членови на театарската работилница на Центарот за култура. «Невидливи љубови» е пета книга на авторот Јанковски или втор роман. Првиот беше објавен во 2010 година. «Невидливи љубови» е роман кој што е објавен пред речиси една година во 2015 година и всушност представува некој вид продолжување на мојот интерес во досегашното творештво, а тоа е комбинација од една страна помеѓу интересот за љубовни приказни, за приказни кои што ги тематизираат меѓу човечките односи, ставени во перспективата на урбаното живење, големиот град и сето тоа што условно кажа но еден голем град и урбаната екзистенција ги носи со себе. Инаку е составена од три приказни, функционираат како еден вид првата и третата модерни бајки, а втората е приказна која што ги премостува тие, еден вид мост приказна помеѓу двете бајки и представува во пристапот малку пореалистична проза. Самиот наслов практично се занимава со основната тема. Живееме во време во кое што се чини дека се е обседнато со визуелноста, со фотографиите, со сликите. Постојано се обидуваме да го медиумизираме не само својот ментален простор, туку и собствениот живот. И невидливи љубови е некој вид контрапункт со таа современа обсесија. Се обидува да ги истраже оние секојдневни аспекти од нашето постоење. Инаку на 25 ноември, пред точно 77 години, во една мала печатница во близина на Загреб, е отпечатено првото издание на Рациновите Бели Мугри, име под кое постои Кочанскиот центар за култура, рече си половина век. Токму затоа 25 ноември е датум кој што оваа институција го смета за свој празник. Секоја година денот го одбележуваат со ново книжевно доживување, а годинава тоа е делото на Владимир Јанковски, еден од добитниците на Рациновото признание за 2016. Следуваат информациите од спортот. Викендов се одиграа последните кола од есенскиот дел во правенствата на првата фудбалска лига за жени и третата лига Исток. Кочанските екипи гостуваа во Струмица, при што женскиот фудбалски клуб Кочани е поразен од Истатов, а Осогово загуби од лидерот на табелата Беласица. Пимпонгарите пак на домашен терен претрпеа пораз од Астрајон од Струмица. Целосен неуспех има викендовците екипи од Кочани кои играа со своите противници од Струмица во рамки на последните есенски кола во фудбалските и пимпонгарското првенство. Најправен во првата фудбалска лига за жени се одигра деветото коло од првенството во кое женскиот фудбалски клуб Кочани му гостуваше на лидерот на табелата екипата на Истатов. Со оглед што струмичанки СМВ играа одлично и заслужено се на врвот, не им дозволија на нашите девојки да направат изненадување, па ги победија со 4:2. Со тоа, на крајот од полусезоната, тие имаат 22 бода, два повеќе од конкурентот Драгон 2014 и остануваат есенски шампиони. Кочанскиот женски праволигаш пак со 7-те освоени бода ја дели 7-та позиција со предпоследниот АС Юнайтед, и само по добрата гол разлика ги става нашите девојки пред стружанки. И во третата фудбалска лига за мажи во последното коло немаше големи изненадувања. Осогово му гостуваше на лидерот на табелата Струмичка Беласица и очекувано доживеа пораз. Струмичани постигнаа два гола и не им дозволија на жолтосините ниту еднаш да им ја затресат мрежата, со што само ја потврдија добрата форма и остварувањето на планот за влез во втората лига. Нашиот третолигаш пак со освоените 27 бода, полусезоната ја завршува на петото место на табелата, зад Плачковица, Каменица, Саса и Овчеполе. Тоа е многу пониско од позицијата што би требало да има возможи влез во повисок ранг на надпреварување,
со што не се исполнуваат очекувањата и витувањата на почетокот на првенството дека од идната сезона клубот ќе биде второлигаш. Виничка Слога 1934 во последното есенско коло исто така не се прослави. На домашен терен се сретна со Василево и избори нерешен резултат 2:2. Со тоа виничени остануваат предпоследни на табелата со 10 бода, колку што има и последниот Рударот Пробиштип. Во првенството на првата пимпонгарска лига се одигра последното седмо есенско коло. Екипата на Кочани го пречека Астраион од Струмица и доживеа непријатно изненадување. Струмичани ги потврдија очекувањата дека можат да бидат незгодни противници и на крајот славеа победа од 5:2. Со тоа нашиот клуб на директниот конкурент му го отстапи првото место на табелата. Сепак, со играта и резултатите во изминатите кола, Кочани покажа дека шансите за влез во Суперлигата не се изгубени, зашто во пролетното продолжение од првенството ќе мора да ги избегне изненадувањата на домашен терен, како што беше последното од Струмичани. Почитувани ги следевте вестите на Канал 8, информациите ги имате и на нашата веб страница kanal8.mk. Довидување.